Добро вечер. Петиција за разрешување на вице-премиерот груби наспроти нова кампања, тој доаѓа. Се разгорува битката за превласт во Дуј. Докаде ќе оди внатрепартиската војна во оваа партија и како тоа ќе влие врз владината политика? Кој ќе биде првиот премиер албанец? Ќе се окрупнува ли опозицијскиот блок на партиите на албанците? Ке има ли уставни измени? На овие и други актуелни прашања, мои вечерашни гости се Башким Хасани од Огнената група на Дуј. Добро вечер, господине. Добро вечер, благодарам на поканата. Амир Елези, подпредседател на Алтернатива. Добро вечер и вам. Добро вечер, хвала за поканата. И Блерим Сейдиу, исто така подпредседател на БЕСА. Добро вечер, добро ве најдовме. Морам да напоменам дека Телма се обрати до вице-премиерот Груби и пратеникот Арбер Адеми да номинираат представник, но тоа не го сторија. Побаравме представник од Алијанса на албанците, но и тие не испратија. Со дебатата почнуваме по рекламите. Почнуваме со дебатата. Петицијата за разрешување на вице-премиерот Артан Груби и целиот владин кабинет е новата алатка на така наречената огнена група од Дуј против министрите од Дуј. На интернет адресата Гласот на народот веќе започна да се почна да собираат гласови за разрешување на владиниот кабинет со представниците од Дуј. Господине Хасани, токму затоа почнувам и со вас. Кажете ми која е целта на оваа петиција, што сакате да постигнете и дали имате веќе бројка, еве пример првиот ден колку се подпишале. Значи ние почнавме од септември минатава година, кога подпишавме едно писмо, дел од челниците на Дуј, членови на Централното председателство, како подпредседатели, членови на секретаријати на партијава, се подпишавме на едно писмо, каде што побаравме од председателот на партијата, значи да почне да формираат органите на партијата, во кои органи сите министри, вклучувајќи го и првиот вице-премиер, да дават отчет пред партијава, па и пред граѓаните за тоа што имат сработено. Значи тоа беше наша, да кажам, прва алатка, каде што сакавме директно и јасно да го информираме нашиот председател дека партијава не оди во добра насока и така како што владеат министрите на Демократската унија за интеграција не оди во насока на интерес на граѓаните и тоа се докажа дека откако се формира, значи тие органи на партијата после две години од првиот конгрес, сите министри дадоа, значи, извештај за сработеното и ние како група направивме ревизија на тој извештај и од тој извештај излезе дека да не кажувам... Не сте доволни, барате реформа, да? Многу малце имаше сработено и после со вториот чекор издеговме на прес. Значи, да го информираме нашиот председател дека ние ќе продолжиме и кај граѓаните, и кај структурите на демократската интеграција, демократската унија за интеграција, да ги информираме да. За ова што ни се... И тоа го правите веќе неколку месеци, јавността информирана, но и конкретно еве петицијата... И со следниот чекор, значи со петицијава, каде што им даваме можност на секој и граѓани, и наш активист, и структурите на Дуј, значи да можат слободно, значи да го изјаснат тоа, за да можеме да ни биде една плюс алатка, за да го информираме нашиот председател, дека ова што ние го кажуваме, значи е тоа што го мислат и мнозинството од членството. Конкретно бројка денеска, значи, немаме, но најверојатно, значи, ќе бидете информирани како ќе се... како ќе поминат деновите, така ќе бидат информирани сите медиуми. Всушност, колку што ве разбирам, вие сакате да му покажете, да му докажете на лидерот Али Ахмети дека членството и симпатизерите се незадоволни со ова, тоа е целта на оваа петиција? Ние сме многу сигурни во ова што го кажуваме, дека првиот вице-премиер го манипулира председателот
на партијава и не го кажува вистината тоа што граѓаните, мнозинството од граѓаните и од наши весопартици и структури, значи го мислат истото како што го мислиме и ние. И со оваа петиција, значи плюс, сакаме да го информираме дека вака мислат и мнозинството на нашите сопартици и граѓани за тоа дека оваа структура на министри на Демократската унија за интеграција нема сработено како што треба. Кои се следните чекори може да откриете, бидејќи еве почнувате од некои потивки методи, ги засилувате мерките? Сега како веќе и граѓаните знаат, значи се доближува и месецот, нашиот месец Рамазан. Најверојатно ќе правиме мала пауза, но и ќе направиме помали средби со граѓаните. Значи ќе продолжиме со средба со граѓаните. Можно е да направите барања за интерпелација, сега вие не сте во парламентот, но имате представници таму? Па тоа зависи од другите политички партии, значи поголемите. Иако се најавува некаква интерпелација, ние како група и пратениците кои што се дел од нашава група, најверојатно и ќе гласат за тоа. И веќе ги прашам, имаме дел од представниците од другите партии тука во студиото. Еве, господине Лизи, дали би го поддржале вие ова и како гледате како опозицијска партија на случувањата во ДУИ, бидејќи таму има превирања, поделби, тоа на опозицијата и одговара, или пак кој е вашиот став? Очигледно е дека превирањата внатре во ДУИ сега земат се поголем замав и веќе и нивните настапи одат во тој смер и антагонизмите што се гледат и во општото членство истакнуваат дека има сериозни проблеми внатре во ДУИ. Во врска со вашето прашање, ако се покрене некаква иницијатива за интерпелација на првиот вице-премиер, ние секако нашата парламентарна група, нашите пратеници ќе заседават и ќе одлучат во склоп на нашите определби како партија, но начелно јас би рекол дека веќе дури е доцна да се стави на интерпелација Артан Груби. Верувам дека е крајен момент целата влада да се стави во еден вид на испит за гласање на доверба, затоа што очигледно евроатланскиот курс на државата е крајно девалвиран, со тоа што една агенда за кроење на ново мнозинство фактички стана агенда за спас на политичката кариера на Артан Груби. И тоа е многу понижувачко и многу деградирачко за нас како општество и како држава. Целиот политички естаблишмент да се стави во функција на еден политичар и на неговата кариера. Јас како представник на Алтернатива сакам да истакнам тука дека во овој испит падна целото ова ново мнозинство. Се сеќавате со внесот на Алијанса вика дека ќе створат постабилно мнозинство, но бројките останаа истите. 64-65 пратеници има пак новото мнозинство. Да бевме концентрирани како држава, особено владата, да беше фокусирана на обезбедување на 80-те пратеници кои што се битни за отварање на уставот и за уставните промени, верувам толкава енергија да се фокусираше на таа тема, досега ќе бевме спремни и да ги обезбедиме 80-те пратеници за измени во уставот, но тие очигледно има други агенди, други приоритети. И целиот нивен ангажман и овие политички процеси кои што следуваат со нашето излегување од влада и влегувањето на Алијанса беа само за едни ниски интереси, за некои си други приоритети и не беа фокусирани во насока на обезбедување на 80-те пратеници. И на крај да резюмирам, ако се ставаме на испит, условно кажано, да дали ќе изгласаме еден таков чекор, верувам дека нашите пратеници ќе бидат за. Така, ќе зборуваме подоцна повторно за уставните измени. Сакав да
прашам околу ставот кој го кажавте и за Груби и за владата, дали го имавте истиот став и додека бевте, доскоро бевте во коалиција да, со нив, но не можевме нели толку да ги слушаме тие ставови. Дали би... се менуваат ставовите согласно власт, опозиција, каде сте? Во одреден момент кога почна препокувањата во ДУИ, ние како партија зазедовме став дека тоа е една внатрешна дебата која што треба да се одвива во нивните органи и тогаш беше многу рано, можеби не беше истакнато како што треба до ниво на гласање и ставање на гласање недовербата кон првиот вице-премиер, но ние на тие настани внатре во ДУИ гледавме како спектатори, не сакавме да се вмешаме во внатрешните препокувања внатре, но во никој случај не бевме резервна гума како што е Алијанса за албанците, која што буквално го спаси кариерата на првиот вице-премиер за сега. Пошто не верувам дека тоа ќе трае долго, ќе има нови политички збиднувања, но и регуларните избори се веќе блиску. Затоа ние како партија не бевме повикани ни да се вмешаме во овие процеси внатре во ДУИ. Секој пат кога сме имале начин да се изразиме дали преку медиуми, дали преку нашите средби со меѓународната заедница, сме се изнесенеле дека ова е еден процес кој што треба да се одвива во ДУИ и во никој случај не треба да се девалвира во смисла на тоа да се контрабандира Алијанса на албанците во внатре во новото мнозинство само за да се оваа дебата внатре во ДУИ и овие препокувања внатре да се затишат во некоја смисла или па да се субституираат да се субституираат со една друга партија. Замислете, народот може би во ова целата приказна испадна најмудар за тоа што одлично препозна дека фактички целиот овој обид за влез на Алијанса на албанците во владата е некој си начин на притисок врз огнените во ДУИ и начин за да се изнајде решение. Тоа е, спомнавте неколку пати Алијансата да на Алијанса на албанците да повторам само дека беа поканети представници на Алијанса на албанците за вечерашната дебата, а побаравме и представник да номинираат вице-премиерот Груби и пратеникот Арбер Адемино, нема нивни представници во вечерашната дебата бидејќи ги спомнуваме, па да повторам уште еднаш за гледачите кои што можеби подоцна се вклучија. Зошто нема представници од Кајни? Господин Седију, и вие, ваш коментар околу случувањата. Добро, сега вистина е дека тие се меѓупартиски нели, тензии и што треба на целото обштество веќе да и се објасни јасно која е целта на огнената група. Тоа барем треба да биде јасно и за сите нели спектатори да кажам условно вака што ги следат овие случувањата, последните случувања во внатре ДУИ и огнената група, мислиме дека треба јасно да се произнесе дали се против ДУИ и дали се само против Груби, пошто ова нема крај, треба да се има една јасна цел, една дефиниција што би требало да земе, да превземе нова и конкретна насока и да се продолжи таа борба ако е искрена борба. Значи тоа сите го сакаат, значи да се дефинират и да се знае кај оди, кај не води овој пат што го следат барем сега граѓаните. Но ја мислам дека ова не би требало ние да застанеме само во ова гледна точка, пошто Македонија знаете дека има многу предизвици. Значи, гледате дека цело време и од Американската амбасада се зборува за корупција, за коруптирани институции и се знае дека се зборува за власта. Значи, кога се зборува за корупцијата, за институциите, се зборува за власта и би требало ние да сериозно посочиме кон овие теми и да се бориме заедно.
да победиме и да имаме државни јаки институции, а не да имаме значи криминални организирани криминални значи функции, пошто кај нас функционира само организиран криминал, а не функционира значи државните институции како што би требало да го спречат, да. Значи владењето на правото имаме ние проблеми сега со и со уставот, како кажавте. Тоа се пораќате и од денешната посета на високиот представник на Европската унија. Да, треба да се посочиме повеќе пошто се стварно сериозни теми што на сите нас не засегат и треба ние и така да се посочиме кон нив, кон тие теми. Така, господине Хасани, вие бевте заменик министер за одбрана, бевте разрешен за на ваше место да дојде кадар на Алијанса за Албанците, новиот коалиционен партнер во власта. Денови ве слушаме дека има и други разрешувања на така наречените нели огнени. До каде ќе оди ова битка во Дуи? До кога сте спремни да ја водите? До изборите, кога повеќе нема да бидете номинирани или нешто предходно планирате да има некаков исход? Значи, од денот кога сме се подпишали и сите функционери од Дуи, кои биле назначени на одредени места и кои биле наши поддржувачи, значи скоро, значи неколку од нив веќе се разрешени и од понеделник, значи се очекува да се разрешуваат и другите, што покажува на тоа што и ние го кажуваме дека Дуи не оди на добар пат, бидејќи сметаме дека се практикува значи една методологија на дискриминација како во минатиот систем каде што значи секој кој што размислувал на друг начин, некако власна, значи на некаков начин бил казнат и дискриминиран. Значи, сите овие функционери, значи, ги чека истото што веќе нас неколку не разрешиле. И во однос на другото прашање, до каде ќе одиме, за да бидам и појасен и пред соговорниците тука. Значи, ние не водиме битка против Дуи, значи, бидејќи сите од нашава група, веќе сме од 2002, значи, членови на Дуи и основачи на Дуи. Значи, ние водиме битка само против Артан Груби и владиниот кабинет од Дуи, што, почнувајќи од Груби, значи, многу подоцна е член на Дуи. Доскоро, значи, може и по медиумиме да слушаме негови изјави од минатото, каде тој... Што доколку изгубите битката, е прашањето? Не верувам да ја изгубиме битката, бидејќи, значи, теренот и нашите сопартици, сите структури, значи, кај што ги среќаваме, значи, се во голем број, и не може да се изгуби никаква битка доколку народот го имаш позади тебе. Така. И сметаме дека ова битка до крај ќе ја водиме, дур значи да го отстранеме значи Груби од партијата. Почна нова кампања на интернет, тој доаѓа, која што е никаква мистерија покрена во јавноста, што значи од партијата до сега во медиумите само официјално потврдија дека не е поврзана со изборите, ниту пак е поврзана со премиера Албанец, едно од актуелните прашања периодов, но можеше да се добијат информации во јавноста дека е поврзано можеби со митинг на Дуи кој што треба да се случи во понеделник во Чаир, и на кој што ќе се обрати Ахмети, па Ахмети тој доаѓа во таа символиката што се појави сега во текот на денот на деновите во медиумите. Имате ли потврда дали е тоа позадината на кампањата или пак ништо друго? Значи е нова манипулација од страна на Груби кој што без никаква консултација со ниеден орган од партијата, значи тој најавува некоја нова си кампања. Иста кампања како што беше и за прв премиер Албанец или пак за зелена агенда. За ова, значи, многу сум информиран, бидејќи сум бил и председател на огранок на Дуи во Гостивар, кај што сум бил
и шеф на изборен штаб, и председател на двете овие кампањи. Значи и на првата кампања прв вице-премиер Албанец, значи ние сме излегле пред граѓаните и сме барале глас за да добиеме прв премиер Албанец. На крај испадна дека ги излажавме граѓаните. Ова беше една од манипулациите на Груби, исто како и зелената агенда, значи втора манипулација. На крај пак испадна дека и Министерство за животна средина, која што е клучна за да води таква кампања, значи ние го дадовте, а тоа беше нели клучното ребрендирање пред изборите, зелена агенда, но сега зеленото министерство во рацете на третата најавена кампања, тој иде ако не е така, тој доаѓа. Значи наредна манипулација, не верувам да е за прв премиер Албанец, оти сами кажуваат дека изборите ќе се држат на регуларниот термин, односно на наредна година. А треба само 100 дена да биде. Значи не верувам од сега па да кажа и самите дека не е за тоа наредна година да е тоа, но доколку е за најавениот митинг каде што ќе биде присутен и председателот на партијата. Вие знаете дека има таков митинг, така во понеделник? Да, има најавено во понеделник. Во Чаир. Ако е таа кампања за тоа, навистина е срамно и за партијата, и понижувачки, значи е за самиот председател на партијата, дека не е прв пат тој да иде у Чаир или било каде, и срамно е за партијава, значи да копира, да прави митинг, и тоа централно во Чаир, да копира ист митинг како што држа од нашава група, но за разлика ние држевме митинг само со граѓаните од Чаир. Но вие не сте поканети претпоставувам на тој митинг во понеделник, или не може немате? Не сме поканети. Господине Лези, ја се спомнаа предвремени, евентуално предвремени или редовни избори. Опозицијската ВМРО ДПМН бара нели подолго време веќе предвремени избори. Кој е вашиот став околу овие прашања и дали се можни прашања за двајцата, некаква соработка предизборна во пресрет на изборите или за време на изборите, иако редовниот термин е, да речеме, повеќе од години, има до тогаш, но веројатно ги отварате сега и тие прашања? Очигледно е дека со фактот што пропадна заложбата или можеби немало никаква заложба за да се обезбедат 80-те пратеници за уставните измени, државата сега пак се наоѓа на стаклени нозе, особено владата, затоа што мнозинството сепак не е стабилно како што се најавуваше, и мислам дека и општ став е на алтернатива дека е дојден моментот што побрзо да се распишат предвремените парламентарни избори, на кој момент ќе се даде насока и народот ќе треба да избира нови пратеници и за да се направат сите заложби понатомошни за уставните измени и за другите предизвици што се пред нас. И затоа верувам дека за алтернатива, кој и да е датум кој што ќе се договара во некоја си средба на лидерите на парламентарните партии, е добро дојдена за нас, независно од тоа дали ќе одеме сами на избори или ќе бидеме дел од некои коалиции. Ние се залагаме да бидеме обединувачки фактор во албанскиот блок, особено со опозицијските партии кои што се... Со кого би коалицирале, дали би соработувале од опозиција? Сега е пред време да се изјасниме за таква констатација, но секако тоа
што во последниот конгрес на партијата изјавивме дека секоја партија која што ќе има очигледна дистинкција и заложба за евроинтеграцијскиот пат на Македонија и официјално ќе се заложи за тој пат, ќе може да се смета за наш партнер. Сите други партии, овде ќе оспомнам и Левица или може би некоја друга воеднина која што јавно ќе се искаже дека е против Европската Унија и против таа насока по која што треба да се движи државата, во никој случај не може да биде наш партнер. Пошто спомнавте за ВМРО ДПМН, мислам дека е крајно време во таа партија да се произнесе и да се афирмира тој проевропски дух. Ако предоминира таа заложба и во склоп на околностите и граѓаните дава доверба на таа одредена политичка опција, секако пред тоа треба да се изнесат за овие заложби кои што се битни за алтернатива и особено за албанските гласачи, не може да се произнесеме дека сме против или за. Сепак треба да се случат поедини настани и тоа се да дојде по некој природен пат без да се форсира во никаков случај. Тука спаѓаат и албанските партии кои што би биле во еден заеднички блок со нас ако успееме пред изборите или после да направиме некој си вид коалиција и од Алтернатива дури има и јавен апел и до Огнените ако имаат иницијатива да формираат партија и да се прегрупираат да, но тие застига велат дека се борат за официјална политичка опција. Секако и за нив имаме отворена рака за соработка, но пред тоа треба да се изјасниме кои се началата на тие идни соработки, за што се залагуваме како политичка опција или како коалиција и на крај тоа инерција од самиот народ, моментумот политички кој што ќе се створи пред изборите ќе биде наш патоказ од тоа кај треба да се движиме. Сепак имајќи предвид дека сите соработки многу се важни да се дефинираат јасно за што се залагаме сите како партии кои што. Да го слушаме само што стават на беса. Да, од почетокот како движење БЕСА, ние веќе и сме го докажале тоа дека за нас е побитни се вредностите, значи коалицирање на вредности, а не за да се коалиционира за одредени позиции у владата, и тоа сме го направиле од почетокот и со СДС кога сме биле дел од владата како коалиционен партнер. Па кога гледавме дека тоа не се исполнува и ние напуштивме владата, и тоа ќе биде значи и со другите партии, значи како движење БЕСА, начелно ќе ги цениме и ќе ги имаме предвид цело време, значи вредностите за кои се случуваат тие коалиции или договори со партнерите политички. Значи повторувам, за нас е многу се битни реформите, суштинските реформи во оваа држава да се превземат сериозни, и без овие суштински реформи во нашата држава, ја мислам дека нема да пречекориме напред. Вие знаете дека во сите наврати оваа влада значи не ги исполни овие ветувања за европските реформи. Знаете дека требаше за судскиот систем да се реформира, правобранителството, изборниот законник, полицијата, образовниот систем и така натаму, значи рамномерен регионален развој, па децентрализацијата што е заборавана тотално со локалната власт, значи никоја од овие точки вредни и нели препораки од Европска унија не се исполнети, па нема ниту една некоја иницијатива. Значи денешните представници од Европска унија
ова, значи препораките нивни беа без овие реформи, значи нема да добиеме нели нема да бидеме дел од Европската унија или член од Европската унија. И затоа ние сакаме сите овие коалиции како лидер на опозиција, како движење БЕСА, било со Алтернатива, било со некој со Огледната група или со други, ние сме биле отворени и јасно сме кажале дека ние сме отворени да соработиме, да соработуваме, значи тоа го повторуваме. Со цел, пак повторувам, за вредностите, за европските препораки и да биде стварно влада или нова влада со овие реформи. Не да се зборува за Европска унија, туку да се работи. Ова влада, знаете дека помина целиот мандат, дознавајќи лебот, колкава е цената на лебот. Значи, и ќе помине ова влада, дознавајќи колкава е цена на лебот и нема да се дознае, значи, до крајот. Ја мислам дека сите овие битки што нели ги изјавиле до сега и вице-премиерот што го спомнавме пред малце, па и премиерот, значи, скоро никоја од нив не е исполнета. Ја мислам дека ова влада нема да преживе и затоа треба нови избори со вредни коалициони партнери и со нормално со нови идеи во склоп на целите овие препораки што Европската унија ги чека од сите нас. Периодов повторно се врати во центарот на вниманието и договорот помеѓу Заев и Ахмети за премиер Албанец, кој што повторно почна да ги отвара прашањата да се анализира кој би можел да биде тоа, дали ќе биде реализирано ова прашање. Каков профил на кадар очекувате, дали тоа мора да биде од ДУИ според вашите сознанија или пак? И претходно спомнав дека ние пред гласачите сме излегле за прв премиер Албанец, не за 100 дена, но од првиот ден на владење на ова власт по изборите. И значи во овој дел ние ги излажавме граѓаниве. Сега за 100 дена премиер Албанец, не знам ни дали вреди каков профил или кој ќе биде, знаејќи дека не може ништо да смени, тоа е про технички само. Тоа нормално дека за 100 дена, значи не може ништо да смени. Само ако е некаква символика во ред и тоа е некаков успе, но требаше од почеток, значи за да бидеме коректни, така како што сме знаеле досега како ДУИ да бидеме коректни према гласачите и тогаш да се каже, значи одиме за 100 дена премиер Албанец и да ги добиеме, значи, тие гласови. Значи за 100 дена многу малце игра разлика дека кој и каков профил ќе биде, оти знаеме дека за 100 дена, значи, ништо не може да се промени. Тоа е период за подготовка на изборите, еве накратко и вие. Да. Ние како Алтернатива се залагаме премиер Албанец да биде човек со целосен мандат, 4 годишен. Тоа е наш ангажман и тоа е нешто што треба природно да дојде со оглед на политичките збиднувања и политичката фактичка реалност во која живееме во Македонија, тоа да биде човек кој што ќе обединува и ќе ја води државата напред и ќе биде општо прифатлив и за другите етнички заедници и дури и верски, човек кој што ќе обединува и човек кој што ќе има и моралниот кредибилитет, но и професионалниот да ја води државата напред како што заслужуваат нашите граѓани. Тоа што ДУИ го монополизира како израз првиот премиер Албанец е крајно несериозно пред особено пред албанците, затоа што не ни треба човек кој што ќе седне и ќе грее фотелјата за 100 дена, а фактички не може да реализира ништо од тоа или па да нема никаков бенефит за граѓаните, тоа символиката дека ете стана еден
припадникот албанската националност, премиер во Северна, во Република Северна Македонија. Ние сме против символиките и се залагаме природно со тек на политички процес и со општо прифатливо решение да дојде човек кој што ќе има целосен мандат да биде премиер. Но кога веќе сме во оваа тема и дури се зборува дека ќе дојде пред 100 дена пред изборите, наша заложба и наш ангажман, наша сугестија е да биде надпартиски човек. Не човек од провиненцијата на ДУИ, човек кој што ќе има морален, етички и професионален кредибилитет, дури ако е за 100 дена да води, да ја води државата во новите избори, затоа што многу важни се процесите и фазата на организација на изборите секако. Знаете, да, и во минатото со каков силен инструмент се служеше ДУИ, дури кога имаше прв министер за внатрешни работи и се сеќавам ние како опозиција влеговме во избори, а ДУИ имаше една таква силна алатка за репресија врз гласачите и за и затоа треба да бидеме многу внимателни и со тие што ги предлагаме за одредени функции и тоа што кажав од почетокот, албанците стварно заслужуваат да имаат премиер албанец со 4 годишен мандат, човек што ќе ги обедини и сите други заедници. Конкретно за ова прашање за 100 дена премиерството е да биде надпартиски. Надпартиски човек. Вие, господин Седио? Се разбира и се знае дека секој албанец би сакал да има премиер албанец и не верувам дека би бил некој против тоа, но начинот како се манипулира целата јавност и сите граѓани албанци уште еднаш од ДУИ, тоа е неприфатливо за нас и ја мислам дека... Тартан, ако можеш да кажеш. Се манипулира од Тартан, не од ДУИ. Добро, за нас и ДУИ е противник, за вас е само Тартан. Значи... се манипулира уште еднаш, се манипулираат граѓаните со една тема што намерно ја остава вака отворена за да го злоупотреба кога ќе му треба тоа. Ја тоа прашање сакав да го поставам на друг начин. Пример, со тој премиер што ќе биде 3 месеци, ако е навредливо за одредена, нели, нација, како што сме албанците овде, пошто имаме многу други теми што не ги отвара ДУИ намерно, како што е употребата на јазикот, како што се и другите теми што ги знае многу добро. Пример, со овој привремен премиер, дали ќе растат платите, дали ќе имаме повеќе права како граѓани, дали ќе не прифати Европската Унија без услови со овој премиер или што ќе бидат придобивките за граѓаните ако стане 3 месечен премиер. Значи, кои се очекувањата што граѓаните ќе ги чекат од овој премиер? Дали ќе имаме некој напредок? Дали ќе се ослободат од криминалот институциите? Или па само ова е уште една манипулација за да се надмине една друга тематика или да се дефокусира целиот, нели, целата јавност за да се постигне некоја одредена цел. Значи, тоа е суштинското прашање и тоа што нас не засега како политичка партија, па и како граѓани. Тоа би требало за сите да го прашат и да се прашува себе си што постигнуваме со тој премиер. Така, само за корупцијата, да се мораме да бидеме на реклами сега, а по рекламите се враќаме со овие прашања околу корупцијата, економијата и другите афери кои што беа отворени. Продолжуваме со дебатата во студиото. Вице-премиерот Груби најави дека тој нема да биде кандидат за премиер во последните 100 дена од оваа влада, затоа што сака да се сконцентрира, има амбиции да биде запамтен по изградбата на автопатот Скопје-Блаце. Овој автопат е ветување на речиси сите партии, особено од опозиција, од партиите на албанците во земјава, но еве со години тој не е реализиран.
Зошто не се реализира тоа делница околу 10-12 километри? Од другата страна веќе одамна има автопат. Каков печаток остава тоа за Македонија, за граѓаните овде? Продолжете ли си? Да. Особено сега во моментов кога се истакнуваат и доаѓаат на сцена вакви пиар пропаганди дека не знам дали е точно дека се работи за тоа, дека тој доаѓа во смисла дали мислат на првиот премиер албанец, а не можете да направите автопат од 12 километри со години и тапкате во место, сепак зборува за политичката потенција и тоа колку имате фактички можност тоа што го ветувате да го обработите до крај. Бидејќи спомнавте дека тоа е многу важен коридор, особено за албанците, но и општо за нашиот развој како држава, затоа што не поврзува со битни пазари и надвор од нашите граници. Јас верувам, претходно најавив дека сите овие политички манипулации и прескокнување од опозиција на власт, на Алијанса на албанците и на други чинители се направени за да Груби на крај се изјасни дека даде гол, ете како што играше фудбал со министрите во својата канцеларија. Фактички тоа е еден вид погодок за себе и за блиските околу себе, за тоа што овој проект сите знаеме дека е огромна сума и многу фактори најавува и алармира дека може би е изманипулиран дали процесот да, на тој другиот аспект со надзорот на автопатите кои што се градат. На што мислеше првиот вице-премиер во тоа во символиката дека беше полн погодок можеби за неговите соработници или за него лично беше полн погодок автопатот, ние сепак треба да гледаме кон друга призма на сето тоа. Сакаме да успее како процес и веќе крајно време да се поврземе и со Косово и со Албанија со автопат. Тоа е еден интерес за сите како албанци. И на кратко да напоменам дека во смисла на кампањата дека тој доаѓа, ако мислат на првиот премиер албанец технички за 100 дена, мислам дека е крајно понижувачки, особено... Тоа рекол дека не, тоа го исклучија веќе во текот на... Не знам што наговествуват, но тоа е крајно понижувачки кон албанскиот народ, особено. Кога веќе се имат иселено преку 300.000 албанци надвор, особено млади професионалци, да дојдеш до таква пиар пропаганда дека некој си доаѓа, а ти замина кремот од нашето општество, е стварно жално и многу несериозно кон албанскиот гласач. Така. Господин Седиу, изградбата сега на овие автопати, односно по подпишувањето на договорот, се отворија дилеми околу надзорот, фирмите кои што треба да го спроведуваат, некои од собствениците се водат кривични постапки, за некои од фирмите излеза дека немаат всушност искуство во тој дел, туку имаат со производство на долна облека, потоа дека се уште нема проект за автопатот. Многу прашања да не ги набројуваме овде, ќе ни треба голем дел од емисијата. Да. Постои ли опасност дека и овој голем инфраструктурен проект ќе ја доживее судбината на автопатот Кичево Охрид, кој што е заглавен веќе со години во големи суми на пари, што според вас се крие позади ова? Па да, истата власт и тоа го објавил тогаш и сега и овие нови нели патишта и коридори. Значи, има индиции дека има коруптивни нели внатре целиот процес на објавувањето па се до завршување на тендерот на јавните набавки, но тоа е се за тоа што не беше пазлива, не беше запазена, значи транспарентноста на граѓаните, значи ниту еден граѓанин не е известен како што треба за целата постапка, почнувајќи од почетокот на овие нели
јавни набавки, па се до завршување на тоа и после тоа дознаевме ние дека има индикации за коруптивни појави. Ние не сме, не сакаме да застанеме овде. Јас сакав да застанам во ова, во поранешните, нели, почнување на новите, на поранешните проекти, Кичево Охрид спомнавте. Значи, никој не е против оваквите коридори. Значи, не верувам дека има граѓани што е против... Да, но овде говориме ќе конкретно за сомнежи, за постапките за надзор. Да, има сомнежи, значи, има сомнежи, има индикации такви. Но, значи, ако и овие изведби ќе се реализира, како кажавте, ако патот Кичево Охрид или како Блаце Скопје, значи, знаете дека над 15 години граѓаните чекаат да се реализира Блаце Скопје, значи еден пат што, не знам, веќе деценија и пол се ветува и не се исполнува, а имаме сега нови објави за, нели, стотини километри што низ цела држава, да, што треба да се проектира. Никој не верува дека ќе се стварно ќе се реализираат. Господин Хасани, вие сте дел од... Јас имам одредено сомнение и се плашам дека, значи, овој капитален проект, што верувам нема граѓанин што не сака да му го виде крајот, значи да не ја има истава судбина како првиот вице-премиер албанец кампањава или пак како зеленава агенда. Би сакале да и го видиме крајот. А што се за одредените сомнежи, значи веќе во медиумиве се пласирани доказни материјали од одредени политички партии за наводни сомнежи и недостатоци, односно субјективни критериуми поставени од јавно во предпријатие за државни патишта. Друга сомнеж дека дали ќе заврши на време или пак ќе почне на време е и тоа што една влада што е целосно ориентирана или пак држава што е целосно ориентирана за европска интеграција, каде што има ангажирана компанија, американска компанија за изведба, за надзор, значи избира фирми, компанији поврзани со руски или кинески структури. Значи, и ова е еден голем сомнеж, значи за прв пат една руска или кинеска компанија да врши надзор врз една американска компанија. Да, тие беа демонтирани тие наводи, но па, да, останува и да видиме... Да видиме и сме на ставот дека надлежните и стручните органи да ги истражат овие наводи и да ги констатират пренесените факти по медиумите. Очекувате дека ќе има истрага целосна? Треба да има, значи земја кој веќе има отворено преговори со Европска Унија, значи со сите овие наводи и овие гласила, значи треба да се... Организацијата за организиран криминал, каде начело е Исламна Бази, најави дека чекаат уште... Па, е начело, но најверојатно има и стручни обвинители, што на вистина, значи, интересот на граѓаните, бидејќи се работи за пари на граѓаните, да, директно влијаат во врз буџетот на државата. Двете главни пораки кои што денеска ги спрати високиот представник на Европската Унија за надворешна политика и безбедност, Борел, беа уставните измени и борбата, владењето на правото, конкретно. Да ве прашам околу уставните измени, тоа важи за сите, дали ги поддржувате во секој случај или пак ќе барате некаква условеност за да гласате, за да ги поддржите? Јавноста, значи, знае, нашите пратеници, значи, поддржувачи на нашава група, почнувајќи од подпредседателот на партијата Изет Меджити, значи, и во минатово, значи,
биле да за за секоја иницијатива која ја водело државата кон поблиску кон Европска унија, како што беше коалицирањето со СДС на времето, значи беа да, кога мажити, се смени власта, се смени да. Власта, од друга страна груби. Тоа значи дека безусловно ќе ги подржат. Безусловно, значи ќе се подржат уставните измени, но власта треба, значи не треба да врши вакви акробации, значи внесувајќи Алијанса за албанците во власт, наводно да се покачи таа бројка на пратеници, или пак од разговараат со сите тие политички партии и пратеници кои веќе јавно, значи, ги подржуваат тие уставни измени, тука треба крајно да се дека клучот за уставни измени е ВМРО, односно 6 пратеници од ВМРО. Треба крајно да се седне со ВМРО и да се договара и преговара, значи, за овие уставни измени. Вие дали безусловно ги, како алтернатива, ќе ги подржите уставните измени и за пораките на Борел околу борбата со корупцијата, конкретно дека е клучно владењето на правото? Високиот представник на Европската унија на лице му кажа на премиерот Ковачевски дека не треба да се надева, дека треба да се искористи политичкиот момент или пак геополитичката ситуација и во основа на тоа да се надева дека во најкраток можен рок ќе ги затвориме сите поглавја од преговорите со Европската унија. Тој јавно го демантираше, пред лице му кажа дека не е индикација само времето, во основа на тоа треба да се направат сите реформи како во правосудството и во другите аспекти на кога ќе се отварат поглавјата и временски. Наше е да се надеваме дека најоптимистички во најкраток можен рок ќе го финализираме целиот овој процес, но сепак тие се предпазливи и дадоа јасна порака како треба да се движиме. Во врска со вашето прашање дали ќе ги поддржаме бланко, да кажеме така, секако дека не, затоа што наш услов за да ги поддржиме уставните измени е да се поддржи нашиот амандман во врска со борбата против корупцијата, да не застаруваат делата поврзани со злоупотреба на службената положба и овластувањата. И во момент кога сите партии ќе застанат за овој наш предлог, кој што е даден во време кога ние бевме во власта. Но зошто не успеавте до сега да го... Затоа што очигледно дека сите декларативно се залагаат за еден таков амандман, ама кога доаѓа момент да се стави на гласање, ескивираат или не го ставаат на... Па и ве на... новиот коалиционен партнер, Алијанса, влеза со тоа дека ќе се борат за владењето на правото, дури добија и Министерството за правда, декларативно да, го добија како ресор. Моментот кога нашиот амандман ќе се стави на гласање, ќе биде момент на вистината за сите партии кои што декларативно се залагаат за едно такво нешто, ќе се ставаат во испит, да кажеме така, да го изгласаат овој закон. Верувам дека е за општо добро на сите граѓани во Република Македонија. Гледаме сите овие, да не кажам, приказни голготи на бивши функционери кои што застаруваат делата, па превзема друг судија и обвинител, па не знам сите тие малверзации во правосудните лабиринти внатре. Вие мислите дека ова решение ќе биде спас во државата, овозможуваат да одредени политички чинители да не даваат отчет или пак да не одговараат за тешки дела на криминал. Затоа ние како алтернатива сме прва политичка партија кој што предлага ваков амандман. Редно е сите политички партии да застанат за овој наш предлог и тоа ќе биде еден вид добра вест и за меѓународната заедница дека навистина ние се залагаме за тие вредности и тоа ќе ни биде патокас и за понатамошен развој на целата Држава. Вие како би сада дали безусловно ќе ги подржите уставните измени, имате и вие некој услов како алтернатива? Од почетокот ние ова борба ја почнале и затоа ја напуштивме ова влада. Значи, не сакаме да бидеме и делот на која
влада што не сериозно не се бори против корупцијата. Извинете што ќе ви прекинам, но мора да заклучам дека сите се залагаат за борба со корупцијата, но имаме критики и лоши резултати. Ние имаме случај синови на децата, значи на највисоките функционери во ова држава, знаете дека без да завршат одреден факултет, зема значи правосуден испит и антикорупцијата значи отворила и случаи, предмети за тие. И што се очекува за другите граѓани. И за тоа ние нормално дека ќе имаме некои наши барања, значи изборниот законник треба да се промени. Отворените листи не сме како беса сме биле и секогаш за отворени листи за изборен законник што треба да ги третира сите изборни единици рамномерно, не дискриминативни како што се сега, значи диаспората да не биде како посебна изборна единица, туку да биде дел директно да се гласа, пошто тие... Барате една изборна единица за сите? Не. Ние сме за три изборни единици, но велам за нив, пошто тие се најдискриминирани и малтретирани, пошто, знаете, во пример во Германија, таму сите граѓани, било каде живеат, тие одат на едно место. Да, јасно, да. Значи, тие очигледно се дискриминирани од нашите граѓани и гласачи. Значи, гласањето со овие закони, рековте? Значи, не. Овие се наши предлози, значи, кон целата нели ова цел овие реформи. Значи правосудството треба да се промени, правобранителството, па после и полицијата. Но ако не се промени, дали би гласале повторно? Значи ние сакаме и имаме наши предлози конкретни за овие промени. А мислам дека без овие наши предлози се после и препораки од Европска Унија, што треба и да се прифаќат, пошто ние сме нели, демократска држава и би требало така да постапиме и према нели, тие барања. Значи, тоа е за борба против корупција, се знае дека ние сме биле многу гласни и ќе бидеме и понатаму за сите нели, најави што Македонија и наша власт ги има со стотини. Сите се гласни кога ќе дојде време да влезат во власта, кога ќе изадат од власта, но критиките и резултатите се слаби, тоа го кажуваат и еве и ЕУ дипломати неофицијално претходниот ден и амбасадорката на САД дека резултатите не се задоволителни и треба многу поголема борба со високата корупција и со институционалната корупција со високиот криминал. За крај, само да ве прашам, кои се вашите очекувања? Борел од Скопје заминува за Охрид, таму продолжува диалогот меѓу Белград и Приштина. Може ли да се очекува нешто конкретно? Во интерес на цел регион, значи да се постигне тој да го нарекувам мировен договор помеѓу Србија и Косово. Тоа е во интерес и на нашава држава и гледајќи колку меѓународниот фактор значи е ангажиран за да се доаѓа до таков договор, значи сум оптимист дека таков договор, не знам дали сабота ќе се постигне, но кога и да е во блиска иднина треба да се постигне. Кратко уште. Крајно време е веќе да се помират, условно кажено така, во основа на тоа што е заедничка определба на двете држави кои што се факт во Балканот. Ние како алтернатива сме за тоа што е прифатливо за косовската страна како прифатливо решение и како прифатлив договор, ако тие внатре имаат една кохезија таква што се согласуваат дека договорот е добар за нив и тогаш секако дека нивниот премиер го има целиот кредибилитет и да стави подпис во сабота. Без да знаеме само дали тоа ќе се случи, се за да, но сепак ние како алтернатива се изјасниме дека сме против моноетнички асоциации на општини кои што се зборуваат дека можат да се
стават во тој договор, затоа што верувам ние како политичка партија веруваме дека тоа ќе врзе низа последични процеси. Немаме време, мораме само што накратко да го слушаме се дио. Затоа треба да бидеме внимателни. Очигледно дека тензиите во регионот, политичките тензии влијаат директно во нашето општество, нашата држава и ние сите очекуваме, значи, тие договори што веќе со нели со месеци траат, барем новата влада на Курти и Вучич би требало да се реши. Македонија има отворени нели прашања со соседите, со Бугарија и со Косово. Ја мислам дека сите ваквите односи со соседството треба да се реша за да имаме мирен Балкан за сите и да нема мислам очекувате да се реши. Ви благодарам многу што бевте мои гости вечерва, а вам почитувани ви благодарам што бевте со топ тема. Пријатна ноќ.